Светата православна црква денес го празнува христијанскиот празник посветен на светиот великомаченик Ѓорги Победоносец, кај народот познат како Ѓурѓовден. Утро во митрополитот Брегалнички Илариончина учествуваше со утрена затустова литургија на која зборуваше за житието на свети Ѓорги Победоносец. Војската не само што не ги клеветеше како другите и не ги убиваше христијаните, туку излезе пред земниот цар и му рече не само што не ги гонам христијаните, туку и самиот јас сум христијанин и единствен вистински Бог е Христос, кој воскресна од мртвите и кој што смртта со смртта ја победи и живот му дарува на човечкиот род. Навреден од ова Диоклецијан, императорот нареди пред сите светиот Ѓорги да се пати, да се стави на тешки маки, да му се врзат носете и на градите да му се стави на тежок камен, а потоа да се стави на тркало, под кое што имаше штица со многу шајки, и неговото тело да се стави на стрување и на мачење, а потоа и го закопа во гроб, оставајќи му само главата на земјата, за да ги застраши сите оние христијани кои што го славија и исповедаа воскреснатиот Бог, а и нему да му докаже дека не може да му се противи на земниот цар. Светиот Ѓорги исполнет со благодат Божја, со сила и мудрост Божја, сето ова го поднесе радосно, како што вели светиот Јован Златоус, великиот учител на црквата Христова на Вселенската црква, колку што повеќе ги мачеа светителите, мачениците, толку повеќе Бог им даваше сила и благодат да ги посрамат непријателите и да го исповедаат Христа воскреснатиот. Големиот црковен и народен празник посветен на светиот великомаченик Ѓорги Победоносец меѓу народот познат како Ѓурѓовден спаѓа меѓу неподвижните празници или меѓу празниците со постојан датум. Секоја година се паѓа на 6 мај според новиот или 23 април според стариот календар. Ѓурѓовден е најголемиот пролетен празник што го празнува не само христијанското, туку и другото население, што од друга страна зборува за фактот дека во неговата основа лежи некој голем предхристијански празник во чест на пролетта, на разбудувањето на вегетацијата и на животот воопшто.